Актерот Тони Михајловски може да се соочи со казна затвор од 5 години или потешка казна, откако Скопското обвинителство покрена обвинение против него за статус објавен на 16 јуни лани, кој гласи: „Би можел да го убијам Бранко Тречковски и око нема да ми трепне.“ Во соопштението од обвинителството наведуваа дека Михајловски преку коментари на социјалните мрежи го навредувал Тречковски, со што му ја загрозувал сигурноста. Обвинителот се товари дека на 16.6.2017 година по пат на информатички систем се заканил дека ќе стори кривично дело за кое е пропишана казна затвор од 5 години или потешка казна. Заканите биле објавени во форма на коментар на неговиот профил на социјална мрежа и биле насочени кон општествено лице, новинар, при што обвинетиот повикал на физичка ликвидација и ја загрозил сигурноста на новинарот. Соопштија од обвинителството. Михајловски, кој е и првенец на Македонскиот народен театар, не е достапен за коментар, но во статус на социјалните мрежи пишува дека јасно му било дека ќе се случи ова, бидејќи било најавено и на насловна страна на еден печатен медиум, но вели животот е тркало. Ко што рече Геро на насловната, премиерот ќе го крка Тони Шанац, но животот е тркало, час си горе, час долу. Тоа што ми има во вашите црни тефтери за одстрел, што ги спомнуваше великиот режисер, само ми е доказ дека треба да продолжам како и досега. Но додека обвинителство отвора предмети за, како што наведуваат, загрозување на сигурноста на Тречковски, сепак остана глуво на неговите навреди, повици за насилство, убивање и силување. Пред неколку месеци Тречковски повикуваше на ликвидација на претседателот Иванов. Последен во низата беше статусот насловен како „Монструм“, кој се однесуваше и на детето на екс-министерката Јанкуловска. Досега Тречковски во повеќе наврати повикуваше на атентат на екс-премиерот Никола Груевски, на убиство на функционери од ВМРО-ДПМНЕ, бараше граѓанска војна, а ги навредуваше и полицајците кои загинаа за време на акцијата во Кумановско диво населје.